Во момент кога судбината на Грција е во рацете на Европската Унија, односите меѓу Москва и Брисел постудени од кога и да е. Грчкиот премиер Алексис Ципрас најде време да се сретне со рускиот претседател Владимир Путин. Провокација до ЕУ или формално свртување кон Русија. Наведум плодната соработка денеска ја почнаа министрите за енергетика на двете земји, Александар Новак и Панајотис Лафазанис, кои потпишаа договор за почеток на изградба на спорниот газовод Турски ТЕК, кој од Русија преку дното на Црното море би се протегал до турско-грчката граница, од каде преку гасен центар земјите на ЕУ ке можат да набавуваат газ. Заедничкиот проект тежи 2 милиарди евра, а својот удел Грција ке го плаќа преку руски кредит. Алтернативата за пропаднатиот јужен поток ке има капацитет од 63 милиарди кубни метри газ, од кои 47 ке бидат наменети за европските земји. Рускиот министер Новак порача дека не одстапува од идејата и Македонија да ја види на траекторијата на газоводот. Рассматриваем вариант строительства через Грецию, Македонию, Сербию, Венгрию на поставку в Баумгартен в Австрии. Вот Еврокомиссия рассматривает разные варианты, поэтому мы можем сказать, что все зависит от них, потому что в соответствии с требованиями законодательства развитие внутри европейской инфраструктуры – это полномочия непосредственно Европейского Союза, Еврокомиссии. В июне мы договорились, что будет выдано соответствующее разрешение на эти виды работ. В свою очередь, «Газпром», как только получит эти разрешения, готов будет начинать укладку трубопровода в морской части первой линии в объеме 15 миллиардов 750 миллионов кубических метров газа. Официјален став на Македонија е дека ќе го поддржи овој проект, но само ако биде постигнат договор меѓу Брисел и Москва. Ако ја почне изградбата, Русија планира да ја заврши најдоцна до 2019-та.